Со символично засадување цвеќиња пред спомен домот Асно, Комисијата за еднакви можности при општина Делчево ја започна кампањата „Еднакви можности секој ден“ по повод Меѓународниот ден на жената, 8 март. Во акцијата учествуваа членки на Комисијата за еднакви можности, координаторките за еднакви можности, претставнички од институции, граѓанскиот сектор, месните и урбаните заедници, како и градоначалникот Иван Гоцевски. Денеска со задоволство и со голема почит се приклучив и дадов поддршка на кампањата „Еднакви можности секој ден“, која ја спроведува Комисијата за еднакви можности, а по повод Меѓународниот ден на жената, 8 март. Оваа активност е спроведена од комисијата која што е во рамки на Советот на општина Делчево, во рамки на општина Делчево. Во денешната акција се засадија цвеќиња. Зборуваме за еден повик, поинаков 8 март, ден кој е потсетник дека еднаквите можности се темел на едно здраво и силно општество. И со оваа акција, оваа група амбициозни и посветени жени испратија силна порака дека секоја промена започнува со мал, но искрен чекор. И секој овој засаден цвет е символ на нов почеток, на надеж и верба, и секако за верба за подобра иднина. Претседателката на Комисијата за еднакви можности, Адријана Илиевска-Велковски, порача дека еднаквоста не е привилегија, туку право што треба да се практикува секојдневно. Можеме да се пофалиме дека моментално жените во самата општина Делчево имаат значајно, сигнификантно учество во самиот систем. Имаме околу 10 жени кои што се раководители на институции, имаме шест советнички во Советот на општина Делчево, имаме веќе три жени кои што се претседателки на урбани и месни заедници, како и 15 жени кои што се членови на овие месни и урбани заедници. Како и да, ова е само почеток, треба на жената да ѝ се даде глас, да ѝ се даде можност, бидејќи жената е способна, жената може и знае. И за крај да им го честитам празникот на сите жени, пред се да им посакам здравје, а потоа успех на сите полиња. Во рамки на кампањата беа поделени флаери за значењето на еднаквите можности, а најавена е и трибина за родово базирано насилство.